Компанијата Еле мидниот месец ќе се смести во новиот објект. Распространет е на 10.000 метри квадратни, но 8 ката со 3 подземни нивоа и паркинг простор за околу 200 возила. Инвестицијата е 15 милиони евра, а во неа ќе бидат сместени Елем, Елем Турс и Хец Треска. Денеска директорот беше на увид придружуван од председателот на ВМРО-ДПМН. Се работи за еден успешно завршен проект овде во строгиот центар на градот. Паралелно со него се заврши уште еден објект кој што е тука, тоа е зградата на регулаторните тела. Сличен по големина објект и сличен и по инвестиции, така што станува збор за сместување на 6 регулаторни тела. Во исто време се направи и огромни заштеди, но и огромни напредоци во однос на многу енергетски проекти во Република Македонија. Директорот на компанијата Христијан Мицковски информираше и за останатите развојни проекти на Елем, меѓу кои изградбата на секундарна и терцијална гасоводна мрежа, рудник за јаглен и термоцентрала во Пехчевско и голем број други проекти, од кои, како што рече Мицковски, дел се во фаза на градба, а за дел се отвораат тендери за нивна изградба.